Минатата година неколку актерски остварувања и тоа како не изненадија, а едно од таквите беше и она на актерката Марго Роби во филмското остварување Suicide Squad. Но нејзината преобразба во најновиот филм е и повеќе од импресивна. Австралиската актерка Марго Роби, која што е веќе неколку години под лупата на јавноста, во последно време зема се позначајни и позначајни улоги. А оваа година таа повторно се враќа на големите екрани со својата изведба во филмот «Ај, Тонија», во кој што ги следиме целокупните случувања поврзани за скандалозната американска олимписка лизгачка Тонија Хардинг. Како што може би некои од вас се сеќаваат, Хардинг стана значајно популарна откако во 1994 година изнајми платен убиец за да се ослободи од незината конкуренција на мразот, Ненси Кериган. Токму на 6 јануари во 1994 година, американската лизгачка Ненси беше удрена со пендрак во десното колено во Детројт, каде што се подготвувала за националното првенство во уметничко лизгање. Нападот успеа да ја исфрли Кериган од надпреварувањата, што доведе до тоа за Хардинг да успее да ја освои победата. Но вистината за целиот случај набрзо исплива на виделина, а конфликтот помеѓу двете лизгачки прераснал во најинтересно случување за тој период. После таквото злосторство на Тонија и биле одземени медалите, но и било забрането да се надпреварува во редовната програма. Подоцна некое време таа се занимавала и со аматерски женски бокс, а се испробала и во автомобилизмот.